Ем нема доволно инспектори, ем не достигаат стручни кадри за контрола на загадувачите. Инженери, технолози, архитекти, градежници, металурзи, но и правници и економисти. Широка е палетата на занимања со кои може да се работи како инспектор за животна средина, бидејќи тоа го дозволува законот. И покрај тоа ефикасноста на инспекциските служби е условена од недоволниот број инспектори и добро обучени вработени. Се уште не е одобрен планот за вработување за 2021 година. Ова е една разбирана тешка ситуација, каде што средствата не достигаат во речиси сите сектори. Но мислам дека би било во ред овој инспекторат конечно да може да се екипира, за да можеме малку повеќе да излеземе во пресрет на потребите на граѓаните. Од инспекторатите со надлежности во животната средина бараат да се зголеми бројот на инспектори за да можат поефикасно да ги планираат и реализираат инспекциските надзори. Од инспекторатот за животна средина велат дека на терен работат 18 инспектори, а треба да се пополнат уште 12 места. Во инспекторатот за шумарство има 20 инспектори, а по систематизација се предвидени 34 инспектори. Во инспекторатот за техничка инспекција има 21 вработен, а треба да бидат 46. Во инспекторатот за земјоделство има вкупно 114 инспектори од предвидените според систематизацијата 157 инспекторски места. Бараме од Министерство за финансии определен број на вработувања, но исто така и за унапредување се потребни, бидејќи одредени кадри не се унапредени десетина години, а самиот процес на работата, имајќи предвид дека заминуваат секоја година во пензија, инспекторите неопходно е за еден краток, но и среден рок да се обезбеди доволно кадар. Ниските плати ги одвраќаат високо квалификуваните инженери од јавните конкурси, па каде што законот дозволува како инспектори се вработуваат луѓе со други стручни профили. Иако сите инспектори мора да поминат обука и да добијат лиценца, се уште не достигаат луѓе кои знаат да работат со софистицирана опрема. Имаме опрема која не може да ја употребиме, пошто никој не знае да ја употреби таа опрема и затоа ми фала. Па рековме кај електроенергетски постройки имаме една опрема која многу кошта пари. Не е купена од наша страна, тоа е добиена донација. Меѓутоа, еве го има година дена каде што настојуваме да најдеме некоја куќа или експерти кои знаат да ни кажат како се употребува тоа. Од инспекторатите велат дека имаат потреба и од интензивни обуки и опрема кои ќе одговараат на специфичната теренска работа на инспекторите. Дали ми треба луѓе? Да. А дали овие што ги имам може да работат колку имат можности? Не. Нема средства. Не може, нема возило, он ќе иде, денеска ќе ми седе и седе во канцеларија, ми треба уште еден така. Значи, секогаш мислите дека тоа да биде функционално. Пет души функционални, па после ќе барам уште пет. А не пет паразити, ајде уште пет паразити да земат, плати нефункционалноста, немат стрес. Бидејќи надзорот се врши на централно и локално ниво, државните инспектори повремено контролираат и субјекти кои се во надлежност на општините, затоа што тие немаат овластен инспектор, што дополнително ја усложнува ефикасноста и стручноста на извршените надзори.